Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. На кои бизнеси корона кризата им донесе профит? Кои бара алтернатива за производство? А кои бизнеси претрпеа катастрофални последици? Кризата ги промени навиките кај луѓето во пазарувањето и потрошувачката, а психолошката состојба уште долго ќе остави трага и по пандемијата. За повеќе, прочитајте на mms.mk, Facebook, косацрта канал 77 или на Facebook, косацрта МК Медиа Сервис, а гледајте и слушајте во сабота во 10 часот во стадион на канал 77. Емисија за вашата вистина. Стадион.